Marko, ja neviem, ako môžem. Dobre, ja ti každom kúpeľu mám vyšť, od vás nemám. Najvrátko. Ja. Nie, lebo napravia tie problémy. Neviem, mesto to vyzbíra. Nápor to povedať, mesto to vie počinnice, nech to se... Ale to vyšte nápadov? Nie, nekážu mesto, nevieš ten nápadov. A uvieš to vyzbíra. A každý. Neuvieš. Nejaký taký je strach. Ne, dali mi na nej, neuvieš sa mesto takýto. Kako, vás také mi? Ja si nie som tam. A kade sa nechto dosiela? Tamu pred vrata. Ej, žiť, ty se, nemoj da lažeš barem. Umeš sa si ho lažeš, među da nemoj da lažeš. Ovo je preterizam od tebe. Ti sam stvarno je preterizam ovaj čak tebe. Ile snike zvalje. Eto, ajde će vidim nešto. Najbrat. Znači, preterizam je već ovo od vas. Dođe niste mo šutka namjerno da provocinate. Najverojatno. Da. Znači, izvestena je općinska izborna komisija informirana je i DIP neka namjerno provocinate. Neka vršite pritisok i brz drugi izbirački odbori. Su vaše dvodne suvanje. A vi je kako zamjenik ministar ovdje pa nema... Ne, ne, ja sam predstavnik na općinska izborna komisija. Ne. Oblaste su. Oblaste. Vije ste od Đorđe Ivanov oblasti. Da. A ne od općinska izborna komisija. Od Đorđe Ivanov i alalda mu i na Đorđe Ivanov što ovakvi ovlasteni nabljudovači ispredja, što napadja drugi. Da, alalda mu i na Bendarovski što ovakvi nabljudovači ispredja. Bravo. Alalda mu i na Bendarovski što ovakvi. Не, ја би ви сугерирала прво, бидејќи имате право вие да снимате, да снимите и да видите како неовластени лица седат и ги дочекуваат сите членови на сите гласачи на избирачкото место. Не, не, еден дел од луѓето кои што цел ден дефилираат на ова гласачко место ги носат до тука. Меѓутоа имаше од Сабајлинава во тек на целиот ден луѓе кои што прво немаат легитимации и се уште некои немаат легитимации или се овластени да бидат присутни во некој избирачко место. Постојано се присутни на владата и на влезот од училиштето и постојано прават или притисок врз гласачите или ги координираат, што би рекла. И неколку пати полицијата бараме да интервенира и интервенираат, се повлекуваат 5 до 10 минути и потоа повторно се враќаат на своите места. И како резултат на неколку пати реагирање од наша страна, следеше и нападот од страна на градоначалникот на оваа општина и од страна на членот на не можам да кажам, членот на владеачката коалиција Амди Байрам. Се појавија, почнаа да напаѓаат прво службени лица, а потоа и мене. Како ве нападна, да опишете малку? Сега, нека опишуваат и тие кои што таму беа сведоци, ме фатија за врат, за шалот, ето случајно. Нападот главен беше и врз службените лица и јас искрено се надевам дека полицијата, да, искрено се надевам дека полицијата за ова ќе поднесе кривична пријава. По службена должност и за напад врз овластен наблюдувач и за напад врз службено униформирано лице. Ова да се случи на улица, ова да се случи на улица, некој сега ќе беше во притвор. Не знам каде е. Представникот на владеачката партија и на Ѓорги Иванов Амди Байра. Не знам каде и дали е во притвор, тоа еве и за мене е дилема. А однесувањето сите имаа прилика да го видат. И колку беше насилно и кон полицијата, и кон мене, и кон сите останати. Зошто? Заради тоа што сме требале да ја оставиме шутка, целосно да ја контролираат и никој да не знае како тече избирачкиот процес. Можете и сами да видите како е на што личи ова денеска. Благодарам. И вие сте во позиција да ги прашате министерството и министерката, која патем речено е носител на изборната единица, каде што се наоѓа Шуто Ризари, што се случува сега со низиниот коалиционен партнер Амди Байра. Пред тоа знато повторно имаше некоја гужва. Јас го прашав заменик министерот за правда што се случува. Тој ве обвини вас дека сте излегувале од гласачкото место и сте вршиле притисоци и сте агитирале. Нали ова точно? На кој начин би можела опозицијата да врши притисок врз гласачите? Мислам да не е смешно, би било трагично. Факт е дека очигледно коалиционата власт е навикната во Шуто Ризари да нема никој од опозицијата, или барем ако има некој да е многу молчалив. Овој пат одлучивме да не биде молчаливи, затоа што и овие граѓани имаат право нивниот глас да вреди подеднакво и имаат право да гласаат без притисоци. Тоа очигледно денеска не се случува. Инаку нема потреба вие да ги носите луѓето по 20-тина, по 30-тина, организирано, и при тоа да се чудите ако некој тоа го наблюдува или еве како вие да го снима. Факт е дека таа наша реакција беше причина за конфликтот. Баравме луѓето кои не им е место тука надвор, кои не треба да влијаат на гласачите, тоа да го прават. Интересно е дека самиот
конфликт или нападот се случи во избирачкото место. Инаку и мене ме нападна.